Време е да стартуваме нашата прва утринска тема, која што веќе ја најавивме, психолошка подршка на пациентите и нивните семејства. Меморандум кој што е подпишан секако помеѓу министерот Венко Филипчи и председателката на Комората на психолози Миријана Јовановска Стојановска, со која што започнува заедничка соработка, се со цел унапредување на добрата состојба и здравјето на пациентите. Знаеме колку е потребна психолошката подршка на пациентите, особено на онколошките одделенија. Токму благодарение на председателката на Комората на психолози започнува оваа поддршка да се дава токму на сите оние пациенти кои што ја имаат потребата, но и на нивните семејства, кои што секако се дел од процесот на лекување и надминување на најтешките моменти, откако секако ќе биде соопштена дијагнозата која што знае на вистина да го промени целокупниот живот и на пациентот и на неговото семејство. Ова утро, секако на оваа тема, разговараме со Миријана Јовановска Стојановска, психолог и психотерапевт и председател на Комората на психолози на Македонија. Добро утро и добро дојдовте, мили. Добро утро, добро ве најдов. Ви благодарам што сте денес заедно со нас. Знам колку сакавте оваа помош да им ја дадете на пациентите и колку знаевте дека тоа е потребно, се изборивте и еве, доаѓаме до моментот кога се склучува еден навистина убав меморандум и соработка помеѓу Комората и Министерството за здравство и се започнува со овој навистина значаен процес за пациентите. Да. Јас сум председател на Комората, ама Комората се ствари еден огромен број на психолози кои работат секаде тука во нашава држава, на различни работни места и голем број од нив се ангажирани во здравството и знаат да работат, значи, со проблематиката на пациентите кои се јавуваат, а имаме и, нели, новост една која ќе почнеме од клиниката за онкологија, да работиме и со вработените, односно луѓето, медицинскиот персонал кои се постојано изложени на стрес и за кој што нормално дека после тоа и услугата, и начинот на кој што се однесуваат, и целиот живот, а и нивниот приватен живот се поремитува. Ние ги забораваме за последните колку да. Ти има товар, да. Носејќи се со сите проблеми, затоа што да. Ние мислиме дека нашиот проблем е најголем, а тие да. Дневно се соочуваат со да. Сите нас. Да. Значи, еве, беше пред неколку дена првата средба која направивме на онкологија, директорот на онкологија, главната сестра, ние, пациенти кои се од клиниката, Борка беше здружението. Значи, сите заедно дојдени таму на едно место да видиме што можеме да направиме. Односно, ние психолозите, бевме една екипа од 10 психолози, кои моментално е првично, кои се пријавија и сакаат да работат. Значи, ние имаме ова намера да работиме, да почнеме со клиниката на онкологија, да работиме со пациентите кои се таму, кои се хоспитализирани и се на лечење, со оние кои доаѓаат во дневниот центар, нели? И со пациенти кои се добиле отпусна листа, ама се секаде по градот и секаде низ државава и ние ќе пробаме да обезбедиме работни групи, групи на поддршка надвор од клиниката. Значи, во тоа не беше некој, не знам каков договор, ама муабетот што го правивме со министерот Филипче, е спомнато дека треба да почнеме од тука, нели така и нашата беше желба. Ние сме тренирани, учени, психолози, стручњаци, кои тоа е нашата работа да си ја обавиме како што треба. И дека после тоа ќе одиме, нели, понатака да се расшири кругот, да не скоро, него секоја клиника да добие свој психолог. Комората на психолози е спремна да ги поддржи тие психолози, затоа што е потребна специфична обука, специфичен начин на работа. Значи, не е доволен само факултетот, нели, како и сите други, него за да почнеш после да работиш, треба да почнеш на вистина да учиш. Не само оние информации кои ги добиваме на универзитетот. Во овој случај, со ова што сега почнувам, значи, психоонкологијата е една посебна гранка, посебен начин како се работи со пациентите и ние еве се екипираме. Првата средба сега ќе биде со главната сестра и со директорот одново на онкологија, односно ние само психолозите ќе одиме за да ја мапираме состојбата таму, да видиме со колку пациенти располага, кои се нивните желби, да видиме со што они се соочуваат точно таму. Затоа што ние имаме огромни податоци што се случува во Америка, што се случува низ Европа, нели ни они имаат истражувања, имаат одделенија каде што психолозите доста работат, кај нас е ова почеток и ние треба да дојдеме прво до
првичните информации, значи со што ние како професионалци ќе се соочиме и да ја прилагодиме програмата за работа, значи ќе биде достапна и на министерот и на директорот на онкологија и ќе почнеме да работиме и тоа во скоро време, значи нема да треба неколку месеци за да дојдеме, него можеби недела две додека првичните не се екипираме. Иначе ние психолозите постојано работиме со таа проблематика. Јас лично работам со луѓе кои поминуваат низ процесот на лечење или кои после тоа се наводни некој одредена терапија и така. И светските искуства и ова што тука мои колешки многу работат со таква проблематика, луѓето доаѓаат, барат помош, покажува дека фантастично добро, значи баш така, фантастично добро влијае психолошкото советување и психотерапијата од психолози кои ја дават на состојбата, на симптомите, на текот на болеста или воопшто непојавување на повторно на болеста. Да, тоа е важен сегмент секако психолошката терапија за надминување на проблемот и целиот овој тежок процес на враќање во нормала на животот и на пациентот и на неговото семејство. Рековте, имаме голем број на истражувања во Соединетите Американски држави, европските земји и покажуваат фантастични резултати. Зошто кај нас досега не се нудеше оваква помош на, на пациентите? Моравме да чекаме толку време за да ете се дојде до една ваква соработка. Па знаете, секогаш прво е парите. Мислам, не дека не се нудело, не дека не работат психолози, не дека, значи, имало обиди, еве, и на клиниката ни кажа на онкологија дека они имале еден психолог, па друг, па имало сестра која завршила психологија. Но тоа не е доволно. Да. Ама за да некој работи на вистина, значи е потребно нешто што е лонгитудинално, или во еден долг временски период да се спреми еден човек е ништо. Таму еден човек е капка. Значи, колку луѓе еден човек може денеска да сретне, затоа што работата на психологот не е здраво, добар ден, како сте, него барем половина час, 45 минути да ги посвети некому. Една група за поддршка додржи е 2 часа. Значи, колку може еден човек ефективно да работи во тоа. Затоа сме ние и реков спремни, еве, нели министерот и рече дека ќе се вработи еден психолог на онкологија, кој ќе биде постојано, нели, таму и ние како комора и колегите сите, еве што имам искуство и што знаеме, ќе му помогнеме. Јас се надевам дека и тоа ќе биде, нели, ќе му овозможат некоја специјална едукација да оди или да поканиме некој да доаѓа да држи часови. Значи, првично е тоа. Треба да се одвојат финансиски средства. Зашто и вака, работејќи волонтерски, тоа ќе биде можеби 6 месеци, една година и ќе се исцрпат силите, нели, затоа што животот тече постојано да се работи. Затоа ние бараме начин како тоа да биде некоја трајна помош, можеби правење на проекти, можеби нешто, значи како ние на луѓето кои ќе доаѓаат, ќе водат групи, кои ќе бидат постојано во тоа, ќе им помогнеме, мислам, ќе им прво финансиски, ќе ги платиме за тоа што го работат. А и тоа е дел од нашата работа, ќе имаат тие супервизија и свои групи за да можат да се справат со оно што внатре во нив се случува во текот на работата. Да. Во секој случај на овие пациенти им е потребна и многу голема љубов, внимание, поддршка, топол љубов, збор, но како што кажавте вие пред почетокот на разговорот, потребна е професионална поддршка, она што сепак на еден навистина убав начин, полесен ќе го поминат целиот овој процес кој што навистина не е така убав, на самиот старт од дијагнозата се менува комплетно животот на пациентот. Кои се првичните емоции кои што ги чувствува овие пациенти кои што треба да се надминат уште од самиот старт? Да, убаво рековте, значи ние зборувавме за тоа претходно, дека огромна помош се луѓето кои го сакаат, нели, секој пациент, неговите блиски, они што се поддршка за него, неговите пријатели. Ама кога ќе дојде во некои тешки моменти, значи не е доволно љубовта само да излечи. Потребна е стручна помош, некој што знае со тоа да се справи и некој кој може би и не е емоционално инволвиран во ситуацијата, за да може да го носи сето тоа што се случува, да направи ред во животот на човекот кој е изложен на нешто такво. Значи, првиот е шок, првата емоција. Шок, страф,
огромен страв. Страв за собствениот живот, за губење на животот, за страв за тоа што ќе дојде, за тоа што ќе биде. Еве, јас зборувајќи и за тоа почнам да се ешам. Да. Треба да ги видите очите и лицата на луѓето кога ќе дознаат. Како тука при сообщувањето на диагнозата треба да се едуцираат и докторите, може би, кои што ја сообщуваат оваа вест? Да, мислам, тоа е нешто што е страшно битно. Тоа ќе биде делот, може би, од оној дел работа со медицинскиот персонал, каде што ќе имаат посебна едукација. Јас познавам еден фантастичен човек, германец, кој се бави точно со тоа и кога бе во контакт со него, они изрази желба дури и дека ете волонтерски ќе дојде во Македонија и ќе проба да нели да некое време да работи заедно со нас, така да јас се надевам дека сега ќе можеме да го имаме и затоа што не е лесно да кажеш. А јас ги гледам персоналот како се отсекува. Докторите, сестрите, гледам како ги се отсекуваат од собствените емоции, со тоа се отсекуваат од себе си. Кога треба некому да му кажеш дека има заболување кое што во голем, значи ќе трае едно долго лечење, низ кое и не е пријатно да се помине некогаш од операции, зрачење, хемотерапија, потоа дека има последици од тоа, дека може би да се врати заболувањето, може би, значи како да му раскажеш, како да го кажеш тоа на човекот, а не е возможно постојано да преживува, затоа што тоа не е еден пациент, тоа се постојано луѓе кои доаѓаат, постојано пациенти, секој ден да го работиш и тогаш тие се отсекуваат за да може да го работат. Тоа значи ги намалуваат или тотално се отсекуваат од емоциите. Работата е во тоа што ние не можеме вака да се преклучуваме. Кога ќе излеземе од работа, ние ќе излеземе така со отсечени емоции. Јас зборувам ние затоа што јас работев на времето како медицинска сестра и бев во контакт со луѓе кои нели лежат во болница. Излегуваш од таму со истото. Каков тренинг е тоа вака да си правиш емоциите, ќе ги вклучиш, ќе ги исклучиш? Не е светло, пали гас. Да, значи, почнуваш со време да чувствуваш дека еден дел од себе си го оставаш некаде на страна и го забораваш. Често пати ние како пациенти, кога доаѓаме, велиме, види докторов. Значи, како да не му е гајле. Сестрава, ама ич не е гајле. Значи, не е така дека не е гајле. Прашање, да, мене животот ми е во прашање, тие се исто. Човечки существа, полни со емоции, со се она што ние сите ги имаме. Ама, кога немаат вистински начини научено како да се справат со тоа сето што го добиваат на работното место, они така се отсекуваат. И тогаш нас не изгледаат на луѓе кои се незаинтересирани, емоционално неинволвирани во тоа што го работат, а баш се отсекува заради тоа што се заинтересирани и емоционално инволвирани. Зашто почнува нив да ги боли, зашто почнуваат и они да си ги осеќаат симптомите на луѓето што се околу нив. И така, тоа е една, мислам, многу сложена проблематика, а луѓето кои доаѓаат кај нив очекуваат некој нели топло да ги прими и да биде тука со нив, е тука психолозите играат важна улога во тоа, че како и со пациентите, и со персонално да се сработи, како психологот да биде тука кога човекот ја добива диагнозата, како да му помогне и на медицинскиот персонал, на лекарот кој треба да соопшти, и на семејството кое е тука. Значи, тоа е една така сложен процес кој бара на вистина многу внимание и многу вложување, бара и пари многу, заради тоа што треба да се обучат, луѓе треба да работат. Ама за сега ние рековне дека ќе го правиме оно зашто сме си учеле, зашто сме се тренирале и што е наша од една страна обврска како и како професионалци и како луѓе да дадеме нешто од себе си, да направиме нешто за луѓето околу нас. Затоа што јас мислам дека светот ќе биде поубав ако ние сите барем по малце нешто направиме за другите што сметаме дека треба. Значи, барем за еден човек, барем за некого и целиот свет и ние сите заедно ќе живееме многу подобро. Да, од некаде мора да се започне, секако вие сте подготвени да ја дадете таа потребна подршка и помош и на пациентите, и на нивните семејства, секако и на персоналот кој што секојдневно се соочува со овие диагнози.
Тука се и делот на онкологија каде што лежат и нашите најмали пациенти, децата. Веројатно место каде што дополнително треба да се работи. Децата се сепак нашето најмило, а тука се нивните семејства кои што навистина страдаат во овој период и поминуваат тешки моменти. Да. Дали тука има некои промени или истиот овој принцип на работа е задржан и кај лицата, односно кај децата? Дали тука ќе се внесе можеби некоја поинаков третман и поддршка? Па мислам дека таму на детска клиника веќе имаме двајца психолози кои се вработени. Значи до сега еден, мислам како што реков, еден е како ниеден, една капка во морето. Да, мислам многу малце луѓе ќе има достапност таа услуга затоа што тоа е еден човек. Да, каде сега попрво? Мислам ќе има двајца. А ние исто како комора ќе имаме луѓе волонтери, психолози кои ќе сакаат да работат и со децата, и со семејствата на децата, и со персоналот таму. Значи, ние имаме доволно психолози во Македонија, огромна е бројката, особено на невработени психолози кои работат како продавачи, работат по кафичи, работат како не знам што, каде си нашле работа, нели, за да можат да заработуваат за живот. Значи, имаме доволен број на психолози кои можеме да ги собереме, да ги обучиме и навистина, она што едукацијата која ја добиле, затоа што да завршиш психологија не е лесно. До сега беше УКИМ, кој е фантастично место, со голема силна селекција на кадрите, значи на луѓето кои поминуваат, на студентите. Веќе имаме 6 факултети во Македонија кои произведуваат психолози. Голема бројка. Да, и горе-доле факултетите не се лоши. Јас ги знам колегите кои предаваат. Добро се држат. Бараат од тие млади што ќе излезат таму се обучени, научени, некои ги тренирал, имаат пракса, имаат теорија многу, некои ги спремал, значи можеме да ги искористиме, да ги употребиме за сето ова, односно да ја преплавиме клиниката и луѓето малце помалце да патат, персоналот да биде малце помалце изложен на стрес и сите ние малце подобро и посрекно ќе живееме, затоа што еден болен има семејство од 4 члена, примерно. Тие имаат свои колеги, свои пријатели. Значи, импактот, влијанието е огромен на целото население. Ние сите знаеме некој човек од семејството, близок, кој се разболел. Некој од нас поминал низ период на лечење или е болен, или ние имаме колешки кои исто учествуваат во овој процес, кои веќе се оперирани или поминале низ тоа. Значи, тоа е нешто што е тука меѓу нас. Ние сите живееме со тоа. И кога вака нешто ќе направиме, квалитетот на животот на сите нас ќе биде подобар. Мислам, ја благодарам и министерот Филипче, затоа што навистина беше заинтересиран. Ние секогаш сме наишле на интерес и добар прием во Министерството за здравство, кога сме се правиле како комора, ама еве сега дојде момент како фокус да уствари сето тоа до сега убави муабети, заеднички средби, родат плод. Да, како доктор сигурно е запознан од потребата да на психолошката помош на пациентите, со кој што и тој се соочува во неговата работа. Од тука секако доаѓа и разбирањето за потребата од еден ваков кадар во клиниките. Верувам дека ќе имате навистина позитивен успех и позитивни резултати. Очекуваме психолози кон во сите клиники кои што ќе работат, не само еден, повеќе центри каде што ќе можат пациентите да се обратат за помош и нивните семејства и секако работа и со персоналот како што кажавте ви. Да, да. Беше убаво еден збор што ние како психолозите нели пробуваме секогаш таа наука да ја ставиме на научна основа, она што ние го работиме, нашата наука, да зборуваме и интересно беше што министерот ми вика: "А вика, тоа е чудото", вика, "што ќе не излечи." А ја викам: "Не е чудо", викам, "тоа е наука." "Да, да", вика, "чудо е." Вика, тоа е нешто волшебно што и навистина, затоа што е докажано дека човечкиот збор е тој што лечи. Човечката насмевка, близината е тој што лечи. И кога ти
го збогатуваш сето тоа со едно стручно знаење. Навистина, психолошката интервенција изгледа како нешто волшебно, затоа што не се користат лекови, немаме ништо материјално, а резултатите се фантастично добри. Да, зборот секогаш е најмокнато орудие кое што можеме да го користиме во позитивна, но некогаш не ли во негативна, за жал. Тука е таа поддршка која што е потребна и поттикот дека има подобро утро и за овие пациенти, не е се завршено со дијагнозата, животот продолжува и понатаму и она што вие го сакате секако е многу побргу да се вратат кон нормалниот тек на работните активности и живеење на пациентите кои што навистина страдаат во тој период. Па знаете, тоа дијагнозата е дел од животот. Стресовите, проблемите, катастрофите се дел од нашето живеење. Значи, не постои техника, не постои ништо како може тоа да се избегне. Нема. Нели ние родителите се обидуваме да ги заштитиме нашите деца, општеството се обидува да не заштити, школата обидува, се некој нас сака да не заштити од она што би требало да дојде и не можеме никогаш да бидеме заштитени од стресовите, од разочарувањата, од тешкотиите во животот. Она што ние можеме да го направиме е начинот на кој што ние ги одговориме на сето тоа. Работејќи на себе, значи, оние што поминале низ психолошки советувања, низ психолошка поддршка, развиваат отпорност, развиваат стратегии, развиваат начини како да се справат со сето тоа околу нив. Давањето на дијагноза често пати страшно ги плаши луѓето. И тоа е првото нешто, тој првиот шок со огромен, огромен страф за нешто што предпоставуваме што ќе биде. А психолозите се тука да ги научат луѓето како да се справат со тоа и да го земат тоа како дел од нивното живење. Тогаш текот на болеста оди многу поинаку, полесно и побрзо се излегува тоа. Симптомите не се толку бурни и силни. Значи, кога ќе се прифатиме себе си и ќе земеме дека е тоа дел од нашиот живот и се случило и кое што мора да поминеме, ама дека тоа ние не сме станале, например, често пати кога ќе прашаш болни, как? Јас сум карцином на дојка. Имав на групи, јас волонтирав едно време, водев група една таква. Јас сум карцином на не знам што. Значи, луѓето се идентификуваат со тоа, бидејќи е тешко. Они толку влегуваат во тоа лечење, во сето тоа што се случува, и они стануваат некој што се идентификувал со тоа. Работата е тоа е дел од нивниот живот, ама не се целите они такви. Они се сепак луѓе што сакаат, што се сакани, што живеат, што имаат амбиции, што сакаат да одат на водно, што сакаат да водат точак, сакаат да си ги гледаат децата. Значи, содржината на личноста е огромна, голема. А болеста која се појавува е можеби нешто кое, да кажеме, ќе ги наведе нешто да научат за себе многу повеќе за животот, за начинот како треба да живеат и што да прават. Значи да го прифатат тоа како нешто што се случило, низ кое ќе поминат и ќе продолжат понатака да живеат. Не поставувајќи ги прашањата зошто баш мене, што јас сгрешив, што ми се појави оваа болест. Да. Тука и самите се некогаш запрашуваат многу и вината ја вртат кон себе пациентите, а вие ќе бидете тука сепак да ја дадете помош и поддршката дека ништо не се самите тие виновни за тоа што се појавило. Па не постои вина за тоа, ако се појави болест. Значи, никој не сака, никој не се ја привикува и кога не се чувствуваме добро, и кога се викаме, не ми се живее повеќе, и кога викаме, леле, колку ми е тешко заради некои проблеми што долго постојат во нашиот живот и не можеме да ги решиме, никој од тие луѓе не се ја привикува болеста. Никој не сака да помине ни стоа. Тоа се вапаи кои се на душата човечка за помош, за некој да ги слушне, за нешто да преземат, да го решат во живот. Никој не сака да дојде во таква ситуација да биде. И никој не е виновен лично за тоа што си направил нешто. Али може да биде одговорен за себе си, што понатака ќе прави ако веќе се појавила болеста, како ќе живее, како ќе функционира понатака, како со себе си ќе се однесува, како ќе се однесува кон се другото наоколу. Значи, може да научи еден многу поздрав живот, поздрав вештини кои ќе го однесат кон поголемо задоволство од живеењето, кон подобро дружење со сам себе си,
прифаќање на себе си, сакање, поздрави, релации со сите наоколу. Значи, може би болеста само да се види како некое можност за еден нов пат. Нов почеток. Да, почеток и нов начин на живење, нов однос кон се друго. Да, јас ми навистина ви благодарам за сето ова што го правите и за оваа психолошка подршка и помош која што ќе ја дадете и на пациентите и на нивните семејства. Верувам дека ќе имаме можност повторно да се видиме со сите промени кои што ќе се случат и верувам дека ќе успеете да обезбедите доволно потребен број на психолози на сите клиники. Сепак, како што кажавте и самата, имаме доволен кадар кој што дополнително ќе се едуцира, а сигурна сум дека резултатите ќе бидат навистина позитивни и ќе биде ова на еден начин едно чудо кое што ќе не лекува. Па, јас се надевам, да. Да, ние, пак ќе се вратам на тоа, ние, затоа што нас многу ни е битно да тоа остане на една научна основа, нели да не влеземе во водите на нешто. Ама, чудото е амбицијата. Да. Чудото е желбата да бидеме таму. Љубовта која ја имате вие и која што несебично ја давате пред се. Да, и нашата спремност професионална, нашите тренинзи низ кои сме поминале, го прават чудото да се реализира. Да. Ви посакувам многу успех и сигурно сум дека ќе имаме позитивни резултати со сите овие научни основи кои што вие ги имате и ги поседувате во себе и сакате да ги споделите со сите оние кои што имаат желба и сакаат да направат позитивни промени во својот живот и да допринесат и некој друг да биде среќен поради нив и нивната помош која што ја даваат. Ви благодарам многу. Да, ви благодарам и вас на интересот за ова, затоа што е ова за нас важна тема да се разговара и така ете, убаво да ја поделим и со гледачите. Да, да знаат гледачите на што се може да најдат, доколку не дај Боже сепак нели некој се најде во ваква состојба или во моментот имаат проблем, тука сте вие и веќе започнувате со процесот на давање на помош и поддршка на пациентите, нивните семејства, но како што кажавме и на персоналот кој што исто така е засегнат од сите наши проблеми кои што се случуваат токму таму во клиниките. Ви благодарам и. Драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое што го следевте овој разговор. Сигурно сум дека и вие сте позитивно изненадени од сето ова што ќе се случува на клиниките, оваа психолошка поддршка и помош која што ќе се понуди и ќе се даде на пациентите, нивните семејства, но и на персоналот кој што има навистина тешка задача да секојдневно се справува со секакви заболувања, дијагнози, пациенти, семејства, а потребно е секако и тие да го задржат своето здравје и да на еден навистина соодветен начин ја понудат помош и поддршката на пациентите. Тука сме и понатаму секако да ја следиме работата на Комората на психолозите на Република Македонија. Нашата драга Мирјана Стојановска-Ивановска, секогаш наш драг гостин, верувам дека и понатаму со убави теми, со држини и проекти ќе биде дел од нашата емисија.